Терените околу двата моста на Брегалница во Ново Село и населбата Осми Ноември, екипите на јавното претпријатие ИСАР ги уредуваат по повод престојниот празник Водици. Работната единица Паркови и зеленило има активности, чистење на коритото на река Брегалница, и тоа на две места, Ново Село и Осми Ноември. Знаеме, по повод на големиот христијански празник на 19 јануари, Водици, имаме фрлање на крст на двете места. Ние вршиме чистење за да има помасовност на оваа манифестација од граѓаните. Работната единица Паркови и зеленило ќе продолжи со урбано уредување низ градот. Се дава приоритет на уредувањето на коритото на река Отиња и формирање на нови зелени површини. Урбаното уредување ќе продолжи не само на овие две места на река Брегалница, туку исто така продолжуваме со активности во река Отиња, значи нови паркови површини и уредување на коритото. Според програмата и активностите на работа во наредниот период, јавното претпријатие ИСАР ќе реализира активности за обновување на урбаната опрема во сите населби на град Штип.